Неодамна започнаа градежните работи за изградба на систем за третман на отпадни води во село Соколарци во рамките на проектот Заштита на животната средина преку изградба на систем за третман на отпадни води. Градоначалникот Горанчо Крстев денеска беше на увид на градежните работи кои се одвиваат непречено, а оствари средба со местното население. Изградбата на канализационната мрежа во село Соколарци е особено значење за жителите од ова населено место, бидејќи досега не постоеше никаква канализациона мрежа. Отпадните води се собираат индивидуално во септички јами, а со самото тоа доаѓаше до загадување на подземните води и уништување на животната средина. Изградбата на фекалната канализација во Соколарци е дел од проектите кои Центарот за развој на Источниот Плански регион ги обезбеди од програмата за развој на планските региони преку Министерството за локална самоуправа. Проектот е финансиран од Бирото за регионален развој со кофинансирачко учество на Општина Чешиново-Блешево. Вкупната вредност на проектот изнесува 15 милиони 449 194 денари.